Македонската естрада низ годините што поминаа ја треселе доста скандали. Имало расправи и клевети, тужби, местенки, типачки и што ли уште не. Некој од нив беа многу одамна, па веруваме дека повеќето од вас или ги имате заборавено, или воопшто не сте слушнале за нив. Екипата на Ексклузив реши да ве врати наназад неколку години и да ве подсети на токму тие. Скандалите кои во тоа време беа главна тема на насловните страници на дневните весници и таблоиди. Скандал број 1. Тепачката помеѓу менаџерот Кристијан Стефановски и новинарот Антонио Димитриовски. Медиумите тогаш пишуваа дека Стефановски бил тој што го излекол по дебелиот крај, односно дека Антонио го подбрал со неколку тупаници пред влезот на универзалната сала. Причината за ваквиот испад на Димитриовски наводно биле навредите кои Кристијан му ги упатил преку медиумите. Нивниот случај заврши и на суд, а Димитриовски бил обврзан на Стефановски да му исплати одредена сума на пари поради неговиот физички напад. Скандал број 2. Лидија Велковска и Мики Црнокрак. За Лидија Велковска, поранешната мисица која ја поседува лиценцата за светскиот Мис Ворлд, режисерите од Холивуд или Боливуд би можеле да снимат игран филм и тоа во неколку продолженија. Рече се да не постоело избор за Мис на Македонија, откаде всушност победничката се испраќа да ја представува нашата земја на престижниот натпревар, а да нема скандали. Пред три години Лидија Велковска го организираше последниот избор за убавина и се разбира повторно направи скандал. Таа на договорената манифестација, каде требаше да се избере најубавата македонка во последен момент, и текна дека тоа не е конечниот избор, дека наводно кимало уште еден. Со ваквата одлука таа направи будали неколкумина новинари, кои беа во жири комисијата, спонзори кои го финансираа тој избор, и Мики Црнокрак, кој се нафати во тоа време да и помогне на Велковска во организацијата. По неколку дена, Мики и Лидија се појавија на ТВ Дуел, каде буквално летаа пердови. Тоа беше последниот избор за убавина организиран од Лидија. Од тогаш па до сега, Македонија не учествува на изборот Мис Ворлд. Скандал број 3. Сладкар и Јанес се степаа за Сања Николич. Познатиот рапер пред неколку години заработи кривична пријава откако го претепа словенецот Јанес поранешното момче на преубавата Сања Николич. Причина за нивната физичка присметка било наводното мешање на Јанес во врската на Сања и Сладкар. Тогаш раперот беше осуден на условен затвор со време трајање од 3 години. Ова е само мал дел од скандалите кои се случија на нашата естрада. Следи продолжение.